Представата «Аферата Елсинор» од авторот и режисер Любиша Георгиевски синоќа го отвори фестивалот на монодрама Битола. Ова е 16-то издание, а ова година учествуваат 12 земји и 17 представи. Фестивалот ќе трае 7 дена. Учесниците на фестивалот ќе се борат за наградата Гран При, која ќе ја додели меѓународно стручно жири, предводено од председателката Мими Таневска, една од најпознатите македонски актерки. Најнапред да го изразам своето длабоко задоволство дека сум дел од овој фестивал, значи како председател на жирито на 16-тиот поред фестивал на монодрама во Битола. Мислам дека овој фестивал е многу значен бидејќи е единствен од ваков тип во Македонија. И мислам дека е уште позначено тоа што овој фестивал се профилира и си го завзема сигурно своето место во светските фестивали од овој тип. А годишниот фестивал мислам дека ќе биде исто толку добар, ако не и подобар од претходните, затоа што селекцијата навистина ни понудила богата програма, квалитетна, а членовите, моите колеги во жирито се исто така со завидни CV-а, така да си пожелувам на сите и како публика и како жири се разбира да уживаме во представите. А како жири пред се да имаме многу тешка задача да не знаеме која представа да избереме, а изгледа ги имаме по понуденото. Би сакала во ова прилика исто така да упатам честитки до организаторот на фестивалот, Центарот за култура во Битола, бидејќи како почна фестивалот, а утрото ако се познава, или денот ако се познава по утрото, навистина ништо беспрекорно функционира се. На свечаното отварање говореше директорот на Центарот за култура Борче Димитровски, кој ги покани присутните да бидат со фестивалот сите 7 фестивалски дена и заедно да ја слават уметноста. Оваа година, навистина, имаме богата 7-дневна програма со рекорден број на учесници, вкупно 17 представи во официјална конкуренција и вон конкуренција, со најголем број на држави учеснички, актерите доаѓаат од 12 странски држави и тоа е рекорд на фестивалот и онај концепт кој што изминатите неколку години го промовиравме со комбинација со класични дадашки представи и монодрамски остварувања, можам да кажам дека навистина одлично функционира. Фестивалот го прогласи за отворен Любиша Георгиевски, кој рече дека е мощно задоволен од тоа што битолчани дојдоа на представата во голем број. Представите се многу. И не напразно нашиот народ рекол за многу години кога сакате честита, а во тоа име имам чест и задоволство да го прогласам за отворен 16-тиот поред Интернационален фестивал на мелодрама, на монодрама во Битола. Актерите од МНТ Скопје, во чија изведба беше представата, покажаа одлична игра на сцена и силна енергија, која ги воодушеви битолчани. Со овој проект се одбележуваат 2 годишнини на авторот, 77 години живот и 55 години творештво на театарска сцена. Режисерот истакна дека аферата Елсинор е своевидна ревизија на Шекспировиот Хамлет. Денес фестивалот продолжува со 3 представи и тоа Сонот на Наташа од театарот од Русија, 1900-тиот и Галеб од ФДУ Скопје.